Вега, Друштвото за сметководствени консалтинг услуги, составено од долгогодишен професионален тим, им нуди на своите клиенти брза, професионална, ефикасна и квалитетна услуга. Достапни 24 часа во денот, 7 дена во неделата, Вега секогаш ја дава истата квалитетна услуга по поглед на сметководствената евиденција, анализа, даночна евиденција и даночен консалтинг, планирање и проекции, изготвување на бизнис план и инвестициона програма, следење на сите програми за грантови, субвенции и финансирани проекти. Вега секогаш на ваша услуга. Добредојдовте на македонскиот канал Нов Асно. Со последниот лажиран попис, религиозната структура која се прикажува во Македонија е апсолутно погрешна, со тоа што од една страна имаме прикажано едно моноетнички ислам, кој број 590.878 луѓе, а од друга страна, па христијаните се разделени на некои на 6-7 ставки кои се ставени во православни, католици, христијани, протестанти, евангелисти, јеховини сведоци и така натаму. Оваа погрешна структура е нешто што е проблематична и за нас македонците може би има некој кој ги гледа муслимани како еден религиозен еднодимензионален блок, сунитски блок, кој во реалноста не ја рефлектира истата. За таа цел денеска наш гостин е Виктор Трајановски, кој е доктор по етнолошки и антрополошки науки, има напишано неколку книги на во оваа област и во тој контекст сакам да кажам чао, здраво, добре дојде Виктор. Да, во нашова... Ви благодарам на почеток, ето добре ве најдови, благодарам на поканата, ето да успееме барем некој работи да расветлиме. Да се прикаже вистината, да, која точно, апсолутно не рефлектира со реалноста која прикажува статистика. Значи, нашата статистика го прикажува овој муслимански, исламски свет како еднодимензионален сунитски блок. Но исламскиот свет е хетероген и повеќе димензионален. Дали општата слика на многуте ислами е рефлексија на она што го има во Македонија? И што сега што го прикажува статистиката? Точно, на жалост, можеме ето да констатираме и вие и јас дека не е прикажана реалната слика од овој последниот попис кој го чекав со нетрпение, очекувајќи дека ќе дознам одредени бројки кои јас лично ето ги проучувам дервишките редови, да кажам, тоа се дел од исламот, посебно со посебен акцент на бекташкиот тарикат, односно бекташкиот дервишки ред, и со нетрпение чекав да дознам колку верници припаѓа на бекташкиот тарикат во Македонија. На жалост, добивме една бројка каде што сите муслимани се ставени во една графа. Да кажам, точно, да, кои апсолутно не ни дава никакви информации. Реалноста е секако друга, со тоа што ќе ви кажам дека во Македонија покрај сунитите, кои се во мнозинство, верници, имаме припадници на разни дервишки редови, кои се дел од една езотерична страна на исламот, наречена суфизам или тасавуф, или некој смилува да кажа дека тоа е мистичниот ислам. Меѓутоа има доста приврзаници во Македонија денес на тие разни дервишки редови. Исто така имаме една гранка која ми со тек на време се одвоила од сунитскиот ислам, кои се приврзаници на вахабитите, вахабити или салафити, наречени уште. Тоа исто може да одат во посебна категорија, посебна група, да имаме и за нив одредена графа, која точно да знаеме колку во Македонија денес има припадници на сунитите, колку припадници на салафитите, колку припадници на одреден дервишки ред, и може би ке најдеме дека има припадници во Македонија и на шиити. Некој ке ме праша денес мене дали има во Македонија шиити. Вистина, не можам да негирам, не можам и да тврдам. Не знам, ако ево, ова беше, затоа викам, едва чекав да видам што се има од делот на исламот.
Какви разни провиденци, односно струи постојат, меѓутоа, на жалост, друг податок добивме еден општ што не кореспондира со реалноста вистина. Оваа хетерогеност што имаме во исламот, и самите себе си што се делат на разни групи, дали е таа поделба на основа на некоја доктрина, верба, учење, што меѓу нив ја има, и различноста која истата ја пропагираат? Поглавно во различните струи кои постојат во исламот, можам да кажам дека доктрината, односно учењето, е исто, односно, ето, слично да кажам. Поделбите се засноваат врз, повеќе би рекол, политичка позадина. Зошто е тоа така? Како се навратиме назад, уште со животот на Божјиот пратеник Мухамед, за кој во исламскиот свет се верува дека тоаш настанува и оваа религија со неговиот живот и религија, ке кажам, меѓутоа исламската култура. Овие две, малтене, рака под рака одат, две алки. Околу 610 нели година добива едно откровение во една пештера Хира, се нарекува, на планината Джабал ар-Нур, односно светлата планина или планината на светлоста, каде што почнува преку посредникот, односно мелекот Джебрејл, или то преозначи ангелот Гаврил, да добива одредени податоци секако од Севишниот, од Аллах. И на тој начин настанува ето таа, да кажам, и религија, меѓутоа и светата книга, затоа и од месецот Рамазан, затоа и денес се одбележува со исламскиот пост во, да кажам, во едно сеќавање на тој настан. Несе. По смртта на пророкот Мухамед настанува првата шизма, односно првата поделба во исламот. И тоа имаме двете главни гранки: сунитскиот ислам, приврзаници на сунизмот, и шиизмот. Во главно, ќе кажам, не се поделиле околу некоја доктрина, учење, некои темелни точки во оваа религија, меѓутоа, ќе кажам, политички, политичка причина тоа било кој да го наследи пророкот Мухамед. Дали тоа треба да е во Бекир, со кој сметаат сунитите, тие мислат дека тој е наследникот првиот имам, или имамот Али. Тоа се приврзаниците на шиитите, може да и самиот термин шија, шијали, партијата на Али, или приврзаниците на Али, тогаш доаѓа тој расцеп, кој ден денес, на жалост, го имаме уште. Имаме приврзаници на сунитите, имаме приврзаници на шиитите. Со тек на време се појавуваат, како што кажав, кои од дело на сунитите, салафитите, кои во последниве, да кажам, децени, можда е 2-3, во Македонија се појавуваат, има интерес и привлечност и се шират. Поготово тоа имаме во Скопје неколку џами во кои ги вршат верските обреди. И имаме дервишки редови, тоа е дел од насунизмот, кој некаде од некои сметат дека уште во животот на Мухамед, неговите приврзаници или асхаби, се меѓу првите суфи. Меѓутоа, околу 10 век имаме институционализирањето на тие дервишки редови на суфизмот, и тоа се создаваат овие дервишки редови или тарикати кои денес ги познаваме, и Бекташи, и Рифа, и Кадири. Е, сега бидејќи ги набрав, ќе кажам дека и во Македонија, за да знаме, да дадаме на комплетна слика. Значи, кажавме, има сунити, може би има шиити, затоа чекаме, јас очекував од пописот да видиме, дека ако кажам нема шиити, може би, затоа кажам, искуството ме научи никогаш да не велам не, од терен дека најверојатно има и шиити. Меѓутоа, она што знаеме, сунити, салафити и разни дервишки редови, и тоа, бекташи, рифаи, садии, кадири, халвети карабаши, халвети хајати во Охрид, Струга, Кичево ги има, има приврзаници, односно верници, припадници на мелами, во неколку предели, во Скопје и во одредени населени места во Велешко. Значи, имате едно шаренило, еден мозаик на разни верски учења кои се дел од исламот. Не викам јас дека се надвор од рамките на исламот, меѓутоа сите создават, не е хомогена, сакам да кажам, некој
хетероген ислам имаме во Македонија, а на жалост тоа ретко кој го знае. На овој начин не можеме да си го познаеме нашиот сосед, сакам да кажам, нема од кај да дознаеме. Да. А дали има разлика во доктрината на учењето помеѓу овие разни хетерогени групи? Иако има, да, кои се главните? Има, зато ви викам, јас ме прашавте вие, јас се реков не идентично, меѓутоа се лично. Да. Во главно сите веруваат во шехадетот, односно монотеизмот, кај што е дека постои еден бог, Алах, и неговиот пратеник Мухамед. Меѓутоа, значи тоа е главното нив. Да, веруваат, главно во еден бог, да, сите веруваат во еден бог, тоа е Алах. Да. Тоа е возвишениот, совршениот, апсолутната вистина. За сите, обединувачки, сакам да кажам. Сите веруваат во Божиот пратеник Мухамед. Никој од нив не го негира. Значи, сите веруваат дека Божиот пратеник, на кого му е дадено откровението, како што кажа во пештерата Хира, на Мухамед, сите се согласни, едногласни да кажам, дека Мухамед е неговиот Божи пратеник, избраниот. Сите од нив веруваат во светата книга Куранот. Меѓутоа, поделбата, ако ме прашате сега кај сунитите и шиитите, дека некои дервишките редови имаат шиитски произлез, не можам да ги наречам дека се шиити, тие си се посебни дервишки редови, меѓутоа имаат шиитски произлез, каде се нагласува, го става на еден пиедестал, имамо тали. Тоа знаем од почетокот, затоа кога спомнав, поделбата, тој политички кој да е наследен, шиитите вика дека наследните и така го рачуна, дека имамо тали, и од него следуваат тие 12 имами, они ки имам во турскиот јазик, што викаат бекташите. Таа е поделбата. За разлика, сунитите го признаваат, имамо тали, ама како четврти, тие викаат Абу Бекир, Омер, Осман, и четврти наследник имам, доаѓа имам од Али. Значи, имате мала, минимални разлики, да кажам. За разлика од салафитите или вахабистите познати, тоа учење салафитско, вахабистичко го стават како во еден кож, да кажам, кои некои научници веруваат дека произлегло од сунизмот, тие сакаат да се навратат, односно го практикуваат оне конзервативен ислам, изворниот, да речам подобро, изворниот ислам, односно сакаат доследно сунетот и хадисот, односно зборовите и практиките на Божиот пратеник Мухамед, сакаат доследно да го следат. Како тој живел, практикувал, зборувал, се однесувал, доследно денешните вахабити сакаат неговиот живот да го пресликат, односно да го живеат, бидејќи тој име архетип, тип, како да кажам, патеводителот, примерот по кој треба да се води еден муслиман. И затоа и светата книга Куранот, тие сакаат дословно, како што е напишено, без многу интерпретации, без многу заобиколувања или кажувам во параболи или толкувања, не. Тие сакаат дословно како е дадено од архангел, од мелекот Джебрел, од ангелот Гаврил, доследно, бидејќи тоа е Божји збор. Разбирате, доследно така го читаат. Другите дели од сунитите, меѓутоа посебно дервишките редови, тие имаат, сакаат скриеното значење на Курано да го пронајдат. Затоа има Захир и Батин. Овие се Захир, надворешното, површното, а посебно дервишките редови сакаат тоа скриеното, Батинот. И често ќе кажат, вика, која е разликата? Вика, сите се ноѓаме во еден океан, во едно пространство широко. Меѓутоа, сите останатите сакаат да пливат на површината на тој океан. Се мисли тука на салафитите, на вахабиите, и тука ги ставаат и сунитите, меѓутоа ние сакаме да нурниме во дното на океанот, да пронајдиме вистината, односно хакот, реалноста, како сакате да кажете, Бог, Алах и така натаму. Во главно тие се групите кои се застапени во Македонија, и нивното учење е, да кажам, слично, меѓутоа не е идентично. Имате одредени
точки на прекршување каде не наоѓаат заеднички, што викаме ние, на заеднички точка на спојување. Одлично. И кажа дека сунитските, сунитскиот дел од муслиманите се отприлика 80%, предпоставка е дека е толку. Кои се главните столбови на нивното учење, кое малце... Да, да. Е, може да, ево, да кажам, обичниот граѓанин или луѓето кои не припаѓа ни ислам, меѓутоа има можност да ги увидат од нивни повеќе, затоа викам поголем број, имаат можност да ги запознаат. Во главно знаците дека се базира на тие пет столбови во исламот. Тоа е монотеистичката девиза, да кажам, шехадата, односно дека нема друг бог освен Аллах. Втората е, да кажам, сега може да ги измешам редоследот, меѓутоа еден од столбовите е пост за време на светиот месец Рамазан. Третиот столб е еднаш во животот, кој е поможност да оди во наджелак, во светата земја, да ги посети Мека и Медина и сите места кои се посетуваат. Еден од столбовите е да се даде еднаш годишно милостина. Тоа во зависност дали 10% од целиот приход годишен да се издвои, да се даде милостина на одредени фамилии или да се донира во хуманитарни цели, кои се ето пропишани, задолжени столбови кои ги практикуваат сунитите. И последниот е петдневна молитва задолжителна во денот. Значи има пропишани пропишано време кога се изведуваат, меѓутоа сите пет во еден ден има пет пропишани молитви кои еден верник треба да ги спочитува, односно да изврши намаз, односно молитва. Најчесто во џамиите, меѓутоа ако е спречен, тоа може и во некоја просторија во дома или каде се затегнал, може да и во работното место да направи пауза во тој период. Едно непознатата, може да најмногу што ја практикувате, џума намазот или петточната молитва, таа попладневната, како е тоа мало акцентирана е, може да еден свет ден во петокот го смета џума и тогаш најмногу можете да видите исполнетост во џамиите со верници. Посебно таа петочна пладневна молитва. Тие се петте столбови кои се карактеристични за сунитите, меѓутоа ги практикуваат и салафитите, и за нив важат овие пет, и за шиитите, меѓутоа дервишите, не сите, одредени се придржуваат овие пет столбови на исламот. Меѓутоа има одредени дервишки редови застапени во Македонија кои не придржуваат некои од овие пет столбови. Поради тоа тие се тоа на пример не постат за време на месецот Рамазан, туку имаат еден друг пост кој го практикуваат, мате мај пред еден празник одбележување на тоа се вика Ашурено 10 или 12 дена постат. Тоа е со подвижен карактер, нели лунарен календар, секоја година 10 дена оди понапред календар. И поради тоа и поради ето и намазот не одат 5 дена, 5 пати на молитва и така натаму, и поради тоа се обвинувани дека тие не припаѓаат во исламот, се оспорувани да кажам. Дали има анимацитет меѓу овие различни групи меѓу себе заради разначлата интерпретација на исламот? Има анимозитет најмногу, повторно ќе се вратам на, ќе го спомнам сега, дервишкиот ред бекташи. Бекташите се тие кои не се придржуваат до овие пет пропишани норми или столбови, како што ги кажав, ето и за непридржување до постот, непридржување некојаш до молитвата, знаат да одат исто на намаз да прават, меѓутоа имаат други обреди, верски обреди, наречени или зикр кај некој дервишки ред, кај некој мухабет и така натаму. И тука е анимозитетот, нетерпеливост, во смисла дека тие ги прекршуваат одредени правила. Кога прекршуваат одредено правило, не сме, вие не припаѓате на исламот. Дури викаат поблизки сте со христијаните, отколку со исламот. Меѓутоа, тие нормално не го прифаќаат, тие се делот, како кажам, од изворот од исламот. Меѓутоа, со тек на време има одредени надополнувања. Еден вид на синкретизам од разни учења, и христијански, и предхристијански, кои вметнале, односно, нивниот
Пир основачот, вториот основач, и Кинджи Пир го вика тие Балам Султан, на кого му се препишува дека профилирал, го дотерал, го нашминкал, имало градба, да речем, некако ќе, мегуто тоа стал таа фасада. И тукаш, ставајќи от таа фасада, додал елементи. И од христијански елементи, предхристијански, некои источни религии, така натаму, и направил некој ето синкретизам, една мешавина, за кои оштро се спротиставуваат останатите и сунитите и салафитите. Не смеете ви каде вие да го прелјате правиот ислам, са ке кажам пак во наводници. Односно, вие, например, сте го контаминирале. Разбирате, сте додале, то, така да се изразам, да не речам, меѓутоа таа чистота, вика, вие сте додале други елементи. И поради тоа се смета тој анимозитет и се оспорува, и можда затоа овие дервишки редови работат потајно, потаинствени, затоа се мистични, скриени, езотерични и така натаму. Да. А имало случај, сега се подсетив, сведоци бевме во минатото и на одредени информативни гласила медиуми, каде одредени сунитски групи и овие поновите, да кажам, струи вахабити или салафити, имаше дури физички конфликт, физички пресметки за превземање на одредени скопски, пред се во Скопје беше тоа, џами. Дали ќе бидат раководени од страна на сунитски имам или ќе биде превземено од некој вахабистички имам. Са, толка улогата и политиката не ја разбирам баш во целост на исламска верска заедница. Тие треба да менаджираат, ако има различни струи, да видат дали се коси со исламот или што задира, што е конкретно, точно. Тука малци имаше некои тие нетрпеливост, меѓутоа последниве години гледаме дека смирена е топката, да кажам, и нема некои нови случаи, ето така, на тегање. На инциденти. Дали има и разлика? Извинете, можда одреден, дали е некој договор или се кружат гласини дека одредени џами во за Скопје зборувам дека припаѓаат таму верници вахабисти, вахабистички џами, имате сунитски џами. На пример се знае на која џамија верниците одат, припадници на сунитскиот ислам, на која вахабисти. Визуелно, дали има разлика меѓу сунитската, бектешката или па вехабистичката џамија? Или како можеме, например... Храм, ми... да. Одма ќе кажам дека има, визуелно ако гледате, да направите дистинкција помеѓу џамијата, која е верски храм на сунитите и вахабиите, па и шиитите, за разлика од верскиот храм, кој служи за извршување на верските обреди на дервишките редови, а тоа е текето. Има и различни форми. Теке може да се нарече и семахане, може да се нарече и аситане. Добро, аситане од кај што извира одреден дервишки ред, од кај што се појавува. Меѓутоа, карактеристично за нив е изостанување на минарето. Во овие посебно во текјето, не се среќава минаре. Тоа е карактеристично за джамијата. Минарето е извишениот дел, од каде што најчесто се пее езанот во минатото. Денес, знаете, со технологијава напредокот имате повикување преку разглас, микрофон, само звучници се ставени, меѓутоа во минатото муезинот, така се вика лицето, кое е задолжено за да испее езанот, а тоа е повик за молитва. Тоа се вршело преку минарето. Кај текињата тоа го нема. Денес текето, да не се свати дека тоа е само една зграда, која ќе се каже од теке, и денес и Харабат и Баба текето во Тето е еден супер пример, сјаен пример за како изгледа еден текиски комплекс. Која ќе кажете текето е еден комплекс од повеќе од објекти. Имате и мејдан, тоа е главната просторија кај што се вршат верските обреди. Имате гостинска соба, или наречена мизафирхане. Кујна имате, каде што се подготвуваат јадењата. Во рамки на текето се наоѓало и турбето. Тоа е гробот или гробницата, да кажам по-добро, каде што се наоѓа основачот на
одредено теке или некој старешина кој владел одреден период и тука се погребуваат. Значи се наоѓа и гробишта во рамки на текето и ама главно турбе кои често е посетувани се смета за едно свето место. Го смета веќе тој е Евлија или светец. Значи по тоа можете да препознаете кај текето нема минаре, кај џамијата има. Е сега дали има разлика меѓу сунити и вахаби во однос на број на минарења, дали со две минарења или со едно или со три, тука не можам да ви кажам прецизно дали вистина има таква разлика, па да приметите дека по број на минарења, дека тоа е вахабистичко или сунитска џамија, зборувам за верски објект. Каде се распространети текињата во Македонија? Во Македонија, ќе кажам на жалост, во минатото имало многу застапени дервишки редови и со голем број на текиња распространети буквално низ цела Македонија. Меѓутоа со завршување на Османлиската империја и особено со еден договор во 1952-3 година меѓу тогашна Југославија и Република Турција за да доброволна размена на населението, голем број пред се турско население и исламско, ќе кажам тука, заминуваат во Турција, се селуваат за секогаш. Некои се враќале нормално, поединци кои не можеле да се адаптираат на тие простори услови. На жалост, со таа миграција, голем број дервишки редови текиња ќе доживеат, да кажам, судбината, ќе бидат затворени, може да е разурнат и така натаму. Меѓутоа, она што останат денес, тука јас правев една карта за текињата во Македонија, но ќе ви кажам општо, активни текиња, дервишки, имате на бекташите во едно најпознатото Харабат и Баба Текето или Серсе Мали Баба во Тетово, едно од најимпозантното, можам да кажам, не само во Македонија, ами на Балканот, да можда и на светски рамки, бидејќи имате сјаен пример за теке во правата смисла на зборот, тоа е Харабат и Баба Текето. Потоа имате активно теке во Дикмен Баба Текето, тоа е во селото Канатларци, меѓу Прилеп и Битола. Во Кичево Хадар Баба Текето е активно. Тие се бекташки три активни. Во Скопје имате Рифаиско теке, Хазнедер Баба посветен, односно основач на овај тарикат. Тоа е во близина на Тефеос, во близина на Јаја Паша Джамијата за полесно лоцирање. Потоа имате Вефа Баба, тоа е садиско теке, тоа исто во близина на Пластичарска улица, во близина на Битпазар, да кажам. Имате одредени текиња во Охрид на Хајати Халвети, во Струга исто на Халвети Хајати текето, во Кичево исто имате, мислам, дури две на Халвети Хајати. Во Шутка имате неколку дервишки редови, таму се текиња. Како теке Сема Хане вика, тоа исто храм каде што ги извршуваат обредите, значи имате и на Кадири, имате и на Сади, имате и на Халвети Карабаш. Халветите е ентарикат со многу разграноци, може да би околу 40, затоа има во Македонија и Халвети Хаат и Халвети Карабаш. Имате исто и припадници, теке еден храм има во село Мелница, од минатото кое до скоро одеа интересно во петок само женската попаз, жените од селото одеа во текето на тие вика и нава, само се вршеше таму еден зикар интересно, за разлика мажите одеа во џамијата на петочен намаз. Значи и мелами, тие припадници на меламите. Значи имате едно десетина различни дервишки редови, односно припадници на различни тарикати кои денес се застапени во Македонија. Во минатото имало и Накшибенди, и Мевлеви, меѓутоа денес може би некој поединец. Затоа ви викам, не можете до крај да сте сигурни дека нема, ако нема теке, дека нема и припадници на тој дервишки ред. Затоа може да ќе беше сјајна прилика овој попис да го прикаже тоа. Дали имаме и Накшибенди приврзаници, дали имаме на Мевлеви и така натаму и така натаму. Значи, во главно сумирано едно шаренило имаме на припадници на
различни верски струи од исламот зборам во Македонија, а тоа не е прикажано и луѓето не знаат. И не можете тоа да го спознаете вашиот сосед, да кажам, да научите нешто, да не е тоа само што е Харабат и Бабатеке, еден споменик на културата. Така и се прецепира, сакам да кажам, или еден објект, само еден комплекс. А за што служи, кој функционира внатре, кој дел од исламот и така натаму, кој ево гледате дека има одредени нијанси, да кажам, кои се разликуваат. Во главно суштината е иста, меѓутоа гледате, имате посебно ако го фатиме да го анализираме бекташкиот дервишки ред, ке видите дека има доста разлики, затоа може да е најголем анимозитет, нетрпеливо се према овај дервишки ред од останатите, да кажам. Кога ќе го споредиме бектешкиот дел во Македонија и, например, во пошироко, тоа е меѓународен, има огранок. Интересно е, можда денес... Да се споредиме со Албанија, има некои споредби? Или Косово? Да, не можете да споредите дека Албанија го воздигна бекташкиот дервишки ред на една рамноправност, како дури како посебна религија би ја нарекол. Сега ето да не видам до толку доследен на тоа, меѓутоа и во пописи и самата самиот поглавар, да кажам, е на исто рамниште и со поглавар на исламската верска заедница и со поглавар на православното христијанство и на католиците и бекташите. Еднакви, да кажам. А кај нас не фигурира никаде? Од една страна, да, кај нас не ни, тоа сакам да кажам, немате никаков податок. Дури некој не ни знае дека постојат бекташите во Македонија. Често знаат да поминуваат и покрај Текјето, и за во Тетево, и за во Кичево. Само да знаете како обична градба или како некој храм, нека нешто тука, некој врши обреде, не знаете кој точно, за кого станува збор. Интересно е за бекташите, ти на светско ниво, се да кажам, едини денес, кои имаат светски поглавар, налик на Вселенскиот патриарх во православиото христијанство, налик на папата во католицизмот. Меѓутоа и тамо, на жалост, има поделби. Едни сметат поголемиот број дека тоа е Едмунд Брахимај, деде баба, соседиште во Тирана, и главното бекташко светилиште се наоѓа во Тирана. Меѓутоа, одредена група смета дека тоа е Алиерџан деде баба, со седиште во Турција, како светски поглавар на бекташите. Но време имаше и Мустафа Еке и Трет, кој се прокламира одредени приврзаници негови како трет верски поглавар. Само кажам, во еден тарикат имате и таму, на жалост, поделби. Меѓутоа, поентата ми беше дека тој дервишки ред, тој тарикат бекташите, се издигнале, ето горе-долу парираат, можда не баш во иста рака, ама гледате дека има светски представник, старешина, кој треба да се грижи за сите бекташи на секаде во светот. Од Америка, бидејќи имате едно теке во Америка, во Мичиген, мислам беше, до Албанија, на Косово, Македонија, Бугарија, Турција, да не збориме, и така натаму. Значи, вселенски за сите налик на вселенскиот патриарх. Дали има национален преднак бектешите? Преовладуваат ли одредена нација? Во Македонија, во Македонија припадниците на бекташите се од етнички аспект, припадници на албанската етничка заедница и на турската, во помал број, незначителен би ги кажал, и на македонската етничка заедница. Во Канатларци, сите припадници на бекташите се турци. Значи, припадници на турската етничка заедница. Во Кичево имате поделеност. Во главното теке се припадници на албанците, на албанската етничка заедница. Еден помал дел има на турската заедница и тука во Кичево се среќаваат македонци кои нормално го исповедува така, да, овај дел на исламот. Зборувам за бекташкиот тарикат. Тие се етнички албанци, турци и мал број незначителен македонци припадници на бекташкиот тарикат. И може би кога убаво ќе се анализира, меѓутоа тоа би било една нова тема, баш специјално, здравје Боже, за посебно за бекташкиот тарикат. Кога гледате на светско ниво, има двајца деде баби,
двајца старешини вселенски, едниот од Албанија, едниот од Турција. Малце не значи дека тоа е така, меѓутоа овие со албанска провиненција, припадници на албанската етничка зеница, гравитираат кон Албанија. Турскиот дел, да кажам, повеќе од целото Канатларци, повеќе се поврзуваат со вселенскиот старешина во Турција. Веќе знаете, имате таму една хиерархија, која од еден степен која напредувате, морате да добиете дозвол или декрет, се вика тоа, од некој кој е повисок, на повисок степен. Ако сакате да станете да халифе баба, то еден степен под деде бабата, морате да земете вие дозвола, изим или декрет, како што ви реков, од на таа хиерархија, тој што е највисок, односно тој е вселенскиот поглавар. И зато тука имате малце меѓу нив поделеност. Во самиот тарикат, сакам да кажам, така интересни некои да, информации, може да за вас непознати, и за гледачите. Да, и затоа сме тука да го разбиеме. Затоа викам, ова би можела посебна тема, посебно за да ги анализираме, барем бидејќи ми се тие специалност, не морам да кажам, бекташкиот дервишки ред, бекташкиот тарикат, да кажеме. Да. Виктор, јас ти благодарам на твоето гостување, каде што многу чисто, кристално, јасно ги изнесе овие лаги што нашата статистика ги прикажува, тоа е дека муслиманите се едно е хоморегизиран религиозен блок. Наспроти тоа, реалноста е тотално различна. Ти многу јасно, кристално, чисто го предочи тоа. За жал, точните бројки, освен генералната бројка дека ги има отприлика 590.000 муслимани со овој лажиран попис, се тие, но не можеме да ги идентифицираме субгрупите кои меѓу себе имаат различно толкување и различна бројка. Да, ви благодарам за поканата уште еднаш. Меѓутоа, ево, на крајот, ако ми дозволите да кажам еден апел до надлежните, до Заводот за статистика, во иднина, посебно внимание да посвети на ова прашање. Да стават графи, како што има за другите религии, како во христијанството може да колку разни графи и определи. Вистина постојат, а е вистината, реалноста. Да имаме и за исламот. Не сакам јас од некои позадини, не знам, политички или бројки, не се занимавам воопшто. Меѓутоа, сакам од научна страна, она мене што ме интересира. Вистина, многу сакав да дознам, со нетрпение го чекав, доживав, како да кажам, целосно разочарување, кога гледате само една бројка во целос ги ставиле сите. Сакав да дознам колку се бекташ. Затоа апелирам, ето, надлежните, не верувам дека ова смислена некоја играрија, намерно, свесно, на мене тоа за играње на тие броеви, на проценти колку ги има. Меѓутоа, како да кажам, и таму има стручни лица по области, знам и од економски аспект, сигурно има и од религиски аспект, од верски прашања, некој сигурно е запознаен, и ево во иднина апелирам, например, да се вметнат, мислам, доследно, убаво да се обработат овие пописи како што треба. На овај начин луѓето ќе дознаат дека во Македонија постојат и различни луѓе припадници на различни верски правци и во самата, во една религија. На тој начин, проучувајќи, дознавајќи, не проучувајќи религијата, може да луѓето ќе сакат и културата, на тој начин ќе се запознаеме ни со други, како луѓе, како соседи, тоа сакам. Вака мислите дека имате само еден хомоген производ, сунити, може да мислите вие, па тие веќе ми се проучени, знаете, како што кажа, во основни работи, кои се празниците, кои се столбовите, ме разбирате, мислите дека сите тоа го прават, меѓутоа, ево, гледате дека има едно сосема различна слика, но шаренило, јас мозаик, вистина, тоа е убаво, една градина полна со различни цвекиња. И убаво да го дознаете сите, да знаеме точно колку има лалиња. Така се е периодот за тоа се. Да. Ви благодарам уште една за поканата, ето, би сакал да ви бидам понатака некој гост, да разглабаме подетално, ево, за бекташите ќе ги земам. Апсолутно, да. И тоа ќе го правиме во иднина и ќе го користиме тоа знаење.
да се запознаеме самите себе си кои сме кои живееме на овие простори. Да, на жалост поминувате да покрај, да, поминувате покрај одредени објекти да. И не знаете. Сакам да кажам, се присутен, а не видлив. Ме разбирате? Тука ви е пред очи, го гледате постојано, контактирате, некојаш може да ќе се чекате, да се чекаме тука на предодредено теке, не знаете што има позади вас, што се случува во суштински, например. Така, ајде да, град, да, да не должиме многу на гледачите. Благодарам, Виктор, уште еднаш. Да. Денеска го разбивме овој статистички приказ, што оваа наша држава го има во однос на муслиманите. И благодарение на Виктор, прикажавме различноста на муслиманите во Македонија, која за жал не се отсликува во нашата статистика. Благодарам што не следевте. До следното јавување ви пожелувам се најдобро.